Во Основното училиште „Коста Рацин“ во Брвеница денес беше промовирана монографијата „Училишна разгледница“ на авторот Бошко Богоевски, по повод 100-годишнината од започнувањето на описменувањето на населението од три населени места, Долно Седларце, Брвеница и Фалише. На 90 страници е напишан историскиот развој од 1919 па се до денес. Најнапред е даден кус историски развој на населбата Брвеница. Потоа се опфатени искористените материјали, архивски, библиотечни, претежно материјали од архивот во Тетово, Државниот архив во Скопје, училишната архивска документација, разговори со постари пензионирани колеги, разговори со постари жители од трите населени места, дадени се статистички податоци на првите учители, дадени се статистички табеларни податоци од како училиштето се стекнало со право да биде осумгодишно, значи со изведување настава од прво до осмо оделение, се до денешниот ден, да речеме, или до оваа учебна година, кога на табеларниот приказ се испишани сите ученици затекнати на 100-годишнината кои што посетуваат настава и сите наставници кои што изведуваат настава, управата на училиштето, техничкиот персонал, значи се што е во моментот на 100-годишнината најдено, се нашло во училиштето, е опишано или е споменато во училишната разгледница. Оваа учебна година во Основното училиште „Коста Рацин“ настава следат 493 ученика, во Централното училиште во Брвеница и Подрачното во Долно Седларце.